До Нова година има уште малку и ние деновите ги броиме, зашто времето за исплата на К15 истекува. За никој не би било добро да се повторат некои минати времиња, зашто сега е време кога на работниците пари им се потребни повеќе од било кога, се огласија денес од Сојузот на синдикати на Македонија. Јас би апелирал до работодавачите да ја исполнат својата законска обврска по општиот колективен договор кој е за стопанство, кој е потпишан помеѓу двете страни и мислам треба да се почитува. Бидејќи, еве, веќе годината изминува, оние кои што не исплатиле К15 да ја подмират таа обврска. Од Организацијата на работодавачи сметаат дека правата на работниците се неприкосновени и дека компаниите ќе направат се тие К15 да добијат. Ние сме свесни за тешката состојба предизвикана од COVID-19 и на оние компании кои имаат навистина финансиски потешкотии со исплата и на платите, а не само на К15, и препорачуваме да седнат со претставници на синдикатот или со претставници на работниците и да разговараат и изнајдат решение за исплата на помал износ од максимално дозволениот со општиот колективен договор. Во случаите када исплатата нема да се случи, ССМ нуди помош која ќе биде можна само доколку работниците пријават. Можат на веб страната да видат, имаме број на телефон во кој што има, побарајте ги своите права. Со тоа би се регистрирале тие како такви и ние би имале увид за оние фирми кои што, ете, не исплатиле или не исполниле одредени права од работен однос кај работниците. Таа функционира и сега, и функционира и понатаму, така да сето тоа ќе биде забележано, ќе биде проверено, контролирано. Популарниот К15 е законска обврска за секоја компанија, а обидите таа да се изманипулира на било кој начин е кривично дело за кое се предвидени парични, но и затворски казни, предупредуваат од синдикатот.